Обрекот на денот ни е наредва утринска на Тилма, тоа добро го знаете, а исто така добро знаете дека и кога во кујната ни доаѓа нутриционист Тања Теронџиева, тогаш е разновидно, е разнобојно, е свежо, вкусно и здраво. Тања ни е денеска заедно со нас во кујната и повторно имаме нешто што и ќе го привлече вниманието, но и сигурно сум дека ќе го подготвите со оглед на тоа што е и свежо, па и практично. Тања, добро ни дојде. Добро ве најдов. Поздрав до гледачите на Тилма и благодарам на поканата. Јавно ќе се заблагодарам бидејќи секогаш кога и да се слушнаме и кога и да нелите поканиме во утринската, каков и да е твојот моментален период, дали турбулентно со работа, дали похаотично, нели секој со свои планови постпразнично и за време на празникот, овој пат веднаш повраќањето од твојот одмор од море, поточно од Кипар, успеа да ете ден два потоа да дојдеш и во утринската, да може и за тоа да малку да поразговараме, нели ни доаѓа летото, па не треба и инспирација, па не треба и некој совет плюс, па се разбери не треба и некој рецепт плюс, така што ти си тука, ти благодарам. Благодарам и вам, да, беше се труба и кога се договаравме, нели кажав дека само што пристигнав, пошто си видив дека 2024 малце ке оладам со службени патувања и дека малце повеќе време ќе посветам на фамилијата и дека малце ќе одмарам, ќе работам, ќе си дадам одмор на душата, затоа што не е сето работата и не е сето материалното, малце треба и духовен рефреш, што значи дека случајно, а ни една случајност во животот не е случајна, одбравме да биде Кипар, затоа што го немав посетено и сакав да видам таа бавина и тоа све што се случува во Кипар. Така да беше интересно, имавме две посети, избравме од толку многу нели што може да се види, решивме да поминеме време во Фамагуста, градот на духовите, така и наречен, печаток имав језив, буквално језив, и на катамаран малце да видиме тие убавини на целото море што ги пружи тие екзотични бранови, плави лагуни и така натака, така да храбро се имавме промени во време за разлика од како што беше, да, меѓутоа убавините на морето си го прават своето. Така. Значи многу е важно да секој од нас и да работи и да твори, меѓутоа да се даде одишка на себе, да било каде на која дестинација и да се реши да замине барем да одмори душа и умствено, и така, физички, и психички, и емотивно, и духовно, и секако. Да, и тоа е апсолутно така, бидејќи тоа влијае директно на нашето здравје. Абсолютно. Ако зборуваме за психофизичката состојба, покрај тоа што нели ќе водиме сметка, како велиме, ќе се грижиме за тоа што јадеме и на кој начин тоа консумираме, но ако од друга страна не дадеме одушка и убаво велиш да се дадеме време за себе, малку одмор, да наполниме душата ако одиме некаде на патување, кој да е нашиот избор и за уживање во природата, тогаш што е нешто кое што исто не е толку необходно колку што не е и ова другата. А да, тоа е еден комплекс кој што е наминовен. Така е. Значи, дали некој е љубител на планина, некој е љубител на силски туризам, некој е љубител на езера, некој е на море, значи, мора да се има рефреш. Па макар и да поидеме во некој дел на Македонија, каде што ќе можеме да се освежиме, имаме преубави, места кај што можеме да ги посетиме, не мора да биде надвор, ама дефинитивно да се има одмор покрај тоа што треба да внимаваме на животот, за животот е миг. Така е, да. Сега те има, утре те нема. И тоа треба секогаш да треба да го имаме на ум, дека не е само се во работата, туку малку и одишка од страна на организмот и рефреш на организмот, на метаболизмот и одмор дефинитивно треба на секому, барем на оние кои што се посветени максимално на работата. Така е, секој со своите можности, со својот избор, но одмор мора да има со оглед на тоа што некогаш може би и малку подоцна ни текнува или да не дозволиме нешто да се случи, па потоа да речеме требаше тоа да се направи или требаше повеќе време да се обично за себе. Обично така, нас така е, така треба нешто да се... И со клиенти кои што веројатно отпослед и голем дел од нас се освестуваат без разлика која е да е причината дека навистина треба време за себе и за своето здравје. Ние тука секогаш го одвиваме времето за нашето здравје, кога зборуваме за здравата, вкусна, квалитет,
битна исхрана која што треба да имаме на нашата секојдневна трпеза. Ќе споминаме во контекст на нели овој одмор на морето и на сонцето. Особено ни е потребен витамин Д во овој период. Сонцето ќе го имаме се повеќе во следниот период. Ти имаш отлична боја и одличен тен, но исто така важноста на тоа што јадеме, како се храниме, во однос на тоа каква боја ќе имаме и како ќе изгледа нашата кожа и во текот на или кога овие сончеви зраци ги имаме се повеќе и сонцето ни е се по, да речеме, посилно и интензивно како што е во летниот период, тогаш и тоа има големо влијание. Има како не тие свежи салати и овошјето кое што во себе содржи многу бета-каротен, бите како влијае, како ќе се одрази на нашата кожа, рехидратацијата, значи континуирано наливање со вода и напитоци кои што не се газирани нормално, кои што се природни, ако ќе одиш. Медитеранскиот начин на исхрана, таму беше доста застапено, имаше многу покрив свежи салати, имаше најразновршни риби, морски плодови и така натака. Мене ми се погоди баш да бидам во пост, меѓутоа тоа не е никаков проблем затоа што има изобилие на свежо овошје и свежа храна, а таа придонесува да и текако без разлика нели каков е пигментот, игра улога, да, и пигментот не велам, не, меѓутоа игра многу добра улога и храната што внесуваме, така да ко се правиме подготовката многу порано пред да заминеме на одмор. Се е по-друго, меѓутоа дефинитивно, пошто и самото сонце без заштитен фактор не оди работата и дефинитивно го компонираме да на одмор пиеме многу течности, да јадеме многу свежи салати, многу сезонско овошје кој што таму се нуди, нема да има никаков проблем, а на светско ниво е познато дека една од најздравите храни е медитеранската исхрана. И ние ќе имаме таков рецепт тука, така? Отприлика... Тоа што можеме да го прилагодиме со... Да, кога се договаравме, нели, пошто бе в тази вратена дома, фрижидерот имаше што имаше, повеќе немаше него што имаше, пошто долг период не бехме тука. Да, кога ќе се вратиме од одмор. Се размислув дали нешто со риба да приготвам, меѓутоа, пошто бевме, имавме пости и така натака, и веќе сега... Неработен ден, имаше еден интересен рецепт, пошто секогаш кога одам така на некои специфични места, едноставно гледам да земам некој рецепт кој што е интересен и беше во покрај билната исхрана што имаше таму на се и на се што, беше интересно што на специфичен начин ги приготвува макароните и за дечиња, особено да им привлечат внимание и се речев, ајде да не биде нешто што е морско или пошто и да не биде нешто што е поврзано со тоа, ајде да направиме еден специјалитет кој што беше таму многу користен. И задолжително свежа салата, интересно направен. Значи, привлекувањето на колоритноста на макароните е многу интересна. Така и за деца, да се па решив, и за возрастни. И за возрастни, да. Така да решив да биде комбинација на макарони кои што во себе имаат макарони од леќе портокалова, од грашок и од гравче. И нив ке ги приготвиме со све што има приготвено од зеленчук. Нормално ќе додадеме и грашок, пошто интересно беше во макароните, ставаа зеленчук. Значи ставаа беби зелена боранија, не жолта, нашата е многу убава жолтата боранија, меѓутоа они зелена беби боранија става и става грашок во телото тоа. И пиперки бабури во сите можни бои. И жолта, црвена, и црвена, и зелена, да. За жал, јас сега кога Пазарев беше ограничено, пошто беше неработен ден, не можев да најдам да доволам берем таква некоја свежа салата, меѓутоа со многу задоволство и со многу љубов кога ќе подготвиш нешто, сигурно ќе биде вкусно и ќе биде интересно. Несомнено, со оглед на тоа што ги имаме тука на располагање, ќе имаме една одлична комбинација на тестенини, поточно макарони или така познати како машнички, особено омилени кај децата. И кога е во прашање, ти треба лажичка? Лажица или... Имам и можеме и од пестото кое што многу интересно е, значи, нормално ова сега, пошто дома ги готвев тазе уште. Да. Фруките си добијат, меѓутоа, пошто се со маслиново масло и со стол сготвени, те си добијат своја форма. Ја ставаме се салатата, ќе ја направиме во некоја друга
дела поголема, пошто ќе биде и таа шарена олика. Е, сега, јас ќе додадам малку маслиново масло. Ќе го додадам пестото кој што имам. Не знам дали го чувствуваш мирисот на оригано, лук, маслиново масло. Пестото кој што наоѓа широка примена и особено да ја одлична во комбинација со тесенини. Да. Така што и тука е сигурно еден составен дел од тоа. Најчесто во тестенините се става и нели босилекот наоѓа примена. Па овде е една комбинација на босилек, да, се осеќа да, дека има. Се свежиот некогаш босилек исто го додавам со да, томатините и се. Да. Задолжително секогаш како по традиција кај нас си оди со доматно пире. И доматно пире кое што и ти исто така во твоите рецепти тука често го употребуваш, кое што сме го пробале, па не, кое може шеува со својот вкус, да. И мириса на. Да, и оно што е карактеристично за тебе, нели, оваа разнобојност, сите овие тандичиња. А да, кои што се секој со нели подготвен, секој со нешто различно, во различни бои, онака да има еден вистински и дизајн во самата кујна, нели, како велиме, декорација. Како што уживаме во храната и во нејзиниот вкус, така ме да уживаме и во тоа. Треба да биде задоволство, обично кај нас се што кога ќе се седне на ручек, се брзински се остварува, не се ужива во тоа што е приготвено. Да, да. И никако во последно време, па и дома кај мене приметувам, кога ќе седнеме на ручек, сите се фаќаат за мобилните телефони, да, секој во својот свет, да, некако ручекот. А се знае дека ручекот покрај за тоа што ние ќе уживаме со храната, ќе уживаме и во разговорот, во разговорите со членовите за тие се, да. За тоа е сето тоа, да, направено на како што и треба. Иако многу се зборува, сепак технологијата си го прави своето, сами треба да го контролираме тоа, веројатно на свесноста на секој од нас, но добро е кога го потенцираме, нели, и кога дома ќе го спомнеме, да, оставете ги телефоните и да седнеме да јадеме како луѓе, како велиме. Да. И верувам дека и многу мина и тоа го применуваат. Еј, и малце да решараме со шири томатини, за да еве го грашокот, на што објаснувам дека ќе биде интересен кој ќе го ставим грашокот. Сега добро се тоа ќе го и ако ќе зборуваме нели за децата кои што треба да ги привлече еден ваков оброк, ако и макароните се често во нивната исхрана, децата пак обично се научени и на грашокот, некој го сакаат, некој не, помалку повеќе, добро, тоа исто важи за возрасните, но научени се на манџа грашок, на она кое што е сготвено, зборувам за кената нашата, можеби поднабие повеќе, а кога се сервира на еден ваков начин, исто би го засакале така, нели? Не е, да, нешто што не е нешто, нема ни да го примети, да, макароните ќе го. Ако јас сакам да го размислувам дали да го ставам цело или повторно да го измечам како песто, да не се примети. Меѓутоа реков зашто да не биде да, цело, и за да се види колку е вкусно и убаво, на крај задолжително магданос, како што секогаш си ставаме да го сето тоа го украсиме. И сега можеме да додадеме, да, еве ќе додадеме малце младо и промиче, младо промиче, пошто секогаш си има и подобар. И на крај ќе додадеме мелено песто. Мелени место да биде пестото го додадовме, ќе додадеме сончогледот. Мелено, не, сончогледот е за во салата. Да. Ќе додадеме маслинките, сончогледот е се за во салата. Ова е? Ова е се мелени мелен бадем и мелен индиски орев. Место пармезана, може некој ако сака и со пармезан. Да, одлично. Ете рецепт, еден рецепт кој што верувам дека ќе го тој кој што ќе го приготви ќе го ќе биде задоволен за и ќе биде денови. Исто така за пролетта, нели? Не. Лесна храна, здрава храна. Брзо, лесно, вкусно. Се што треба потаман направено. Е, сега одиме со свежата салата. Дали мислам дека ќе ни треба, или мислам дека нема да подлабоко да оди, затоа што ќе биде исто ќе има се, не знам колку ќе биде нормално периодот на марулата. Марулата тоа што не може без свекло и без морков. Салата во се уште, особено бета каротинот кој што е важен. Краставица, пошто е периодот на краставици.
можеме да го ставиме сега и сончогледот, кој што треба да мешаме. И се ова, ова изискувам повеќе маслиново масло, затоа што... Еве, вака ќе го ставиме ова, како што ни е подготвено. Да можеме да го измешаме, за да ги дадеме другите работи. Ако зборуваме за она, рековме, свежата храна, секогаш треба зеленчукот и овошјето да ги имаме во секојдневната исхрана. А ако се подготвуваме за на летен одмор, кога ќе дојде време, и кога сакаме ете, да се подготвиме и за добар ден, тогаш знаеме дека моркавот требаме... Се што е портокалово. Се што е портокалово, да. Бета каротинот го има во портокалавиот дел на... го има во лиснатиот зелен зеленчук. Значи, не е нешто што, ако добро се едуцираме, и нема по-добро нешто од... Прво, ни прави да самиот организам, метаболизам се чувствува многу по-различно и по-добро. Да. Така да, ние, и не можеме ние сега, пред да тргнеме на одмор, тогаш да решиме да јадеме морков и да јадеме батата и да јадеме дека одмаке. И пигментот, и водата. Много е важно за рехидратација кога сме присутни на море. Много е важно да биде, ете оно што говорев за бабурите, само што за жал не најдов такви како што сакав. Ама зашо да не? И таа се јаде свежа, и таа се јаде, сакав да биде уште поколоритна, салатата уште да биде по-разноврсна, да биде секако што треба и нормално. Периодот е на млад лук и на млад кромит. Да. Ке биде штета да не ги јадеме, затоа што и антисептички делува, антибактериски делува, значи... Си имаме потаман, ако сакаме да биде се тоа направено на како што треба. Сочно, вкусно и здраво. И во овој случај, дури една ваква салата може да замени некогаш оброк, ако не е тоа... Па, мене ми е и оброк цела салата. Суглед на тоа што се има, тоа може абсолютно да биде така. Ете, малце ке ни биде проблем околу мешањето. Ќе се снајдеме. Пошто сме вични во кујна, мислам дека треба само добро да го... Маслинчињата предпоставувам дека се... Да, да, исто и за тука. Сите? И магданосот, апсолутно. Толку салата, не може сулудо е да ставиме маслиново масло, а да не додаме на летна салата маслинки. Кои што се исклучително здрави, внимавав да... Само не знам дали... Одлично. И на крај магданосот е миновно, не ли? Да. Како и секој пат. И на вистина го добивме оно кое што го сакавме. Јас тоа кое што го предпоставував од како ти мирисот, ми го презентираше. Мирисот кукој, во маслинките, да. Да може да се долови, нели? Да. Да има камерата мирис. Да, да може да го пренесе. Покрај тон и мирисот, визуелност, ќе биде, да. Ќе биде уште повпечатливо, така, колку е сето, да. Тоа. Убава. Но не е, не е тешко да се предпостави, а уште полесно е се разбира да се направи со оглед на тоа како ние тука го направивме. Се е достапно, се е нели прилагодливо плюс минус на оно кое што сакаме да го имаме во салатата, поеден ваков рецепт приготвени макарони и верувам дека доколку го направите ќе уживате. Ние кога ќе го пробаме тоа сигурно ќе биде така, несомнено и кога Тања ни доаѓа со сите оние рецепти, а ова навистина и изгледа убаво и верувам дека е многу вкусна. Тања, одлично, ти благодарам секоја чест, како секогаш. Ви благодарам и вам на поканата. Секогаш ми е посебно задоволство и чест да приготвам нешто, затоа што понатака го препорачувам на сите оние кои што се на здрав и правилен режим на исхрана, добро ни доаѓа. Еден рецепт плюс, малку повеќе, шанерено ликости и да почнеме со здрава храна, затоа што здравјето се чува секој ден. Така е, тоа е нашата порака. Гутвете со љубов, јадете здраво и се разбира, давете си време за одмор. Себе. Да. И уживање и со природата, и со најблиските, така се храни духот, а вака се храни нели, и телото, и душата, па и очите кои имаме визуелно ваков излет во нашата кујна.